Само со зголемување на познавањето на дигиталните вештини, земјоделците ќе можат да се прилагодат на новонастанатите пазарни и економски услови на работење во услови на корона пандемија. Ова е ставот на експертите кои велат дека за таа цел ќе се реализираат неколку работилници со земјоделски производители од источнопланскиот регион, сè со цел земјоделците да се запознаат со дигиталните алатки и навремено да го планираат своето производство. Живееме во време на COVID-19 пандемија, која што има и тоа како влијание врз економијата. Токму земјоделците се едни од тие што се најпогодени и затоа треба да сфатат дека можеби не треба секогаш со страв да се гледа дека IT вештините се нешто што не може да се достигне. Преку конкретни обуки тие можат да стекнат знаење и вештини како да си го организираат производството, меѓутоа од друга страна и да посветат повеќе време на своето семејство, на менталното здравје, да бидат што повеќе со своите комшии на дистанца. Многу е важно да ги почитуваме правилата и протоколите. Токму овие работилници всушност од една страна даваат самодоверба на самите земјоделци, а од друга страна даваат вештини за да можат полесно да го пребродат ова многу тешко време. Со обуките кои се реализираат со цел запознавање на земјоделците со дигиталните вештини, ќе бидат опфатени над 120 земјоделци од источнопланскиот регион. Во рамки на самиот проект вршиме истовремено и економско јакнење на земјоделците, токму онаму кај што сметаме дека се најмногу погодени. Оваа година сметаме дека можеби медарите, меѓутоа и другите млекопроизводителите се погодени и токму заради тоа преку донација на мед, откуп на нивните производи, семенски производи, хигиенски средства, вршиме и економско јакнење на овие семејства, сè со цел да можеме да им излегнеме во пресрет и самите тие да имат посилен настап на пазарот на труд. Самиот проект е поддржан од Генералниот секретаријат за соработка со невладини организации во склоп на Владата на Република Северна Македонија. Во рамки на активностите на проектите за подобрување на дигиталните вештини кај земјоделците предвидено и економско нивно јакнење, за чие производство ќе се работи на зајакнување на активностите за откуп на нивните производи.